Изборот на Дарко Димовски за председател на Сојузот на синдикатите на Македонија во 2017 година е ништовен, пресудил основниот граѓански суд по тужбата од Живко Митревски, поранешен председател на Сојузот на синдикатите на Македонија. Според оваа пресуда, сите активности преземени од страна на синдикатот во 2017 година за разрешување на Живко Митревски од функцијата председател на најголемиот и најстариот синдикат во Македонија се прогласуваат за ништовни. Митровски врз основа на оваа пресуда бара веднаш државата да постапи по пресудата и да го врати Митревски на функцијата председател на Сојузот на синдикатите. Станува борба за воведување на правна сигурност во нашата држава, на почитување на законите, на почитување на уставот и на почитување на статутот на Сојузот на синдикатите на Македонија. Крајно ова е борба и за спас на Сојузот на синдикатите на Македонија од водење на некомпетентни, нестручни личности кои по пат на фалсификати, по пат на изигрување на статутот и замајување со реализирање на низа број на измами, станале така наречени председатели, го урнисаја Сојузот на синдикатите на Македонија. Актуелниот председател на синдикалното движење Слободан Трендафилов сепак и натаму тврди дека тој е легитимно избран на оваа функција, а според него легитимен е изборот на веќе покојниот Дарко Димовски во 2020 година. Пресудата се однесува за починато лице кое не може да ја каже својата верзија на случувањата пред скоро 10 години кога државата го прифати Димовски за легален представник на синдикалното движење, вели Трендафилов. Потсети дека претходната ваква пресуда по жалбата од Сојузот на синдикатите на Македонија до апелација е вратена на повторно одлучување во граѓанскиот суд. Сакам да укажам на нова состојба што во 2022 година репрезентативните синдикати членки на ССМ, легитимни нивни представници, легитимни синдикати во Сојузот на синдикатите на Македонија извршили избор на нов председател. И таа одлука во правниот промет повеќе не се применува од 2020 година. Судот суди врз основа на одлука која не е повеќе во правниот совет затоа што Конгресот, кој е највисок орган во Сојузот на синдикатите на Македонија, ја укинал како таква. Во меѓувреме Трендафилов најави дека синдикалните активности продолжуваат. За 1 мај најави голем протест во Скопје и побара поголема масовност од работниците, кои ќе бараат минимална плата од 600 евра и зголемување на сите плати за по 6000 денари.